Почитувани гледачи, добар ден. Ова е дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас, започнуваме по кратките најави. Вруќа вода, атрактивна за кумановци. Вреќи со мртви кучиња во поранешната касарна во Карпош. Пензионерите организираа шегови на разгледница. Термалните извори во селото Проевце се уште се атрактивни за граѓаните. Голем број кумановци се којдневно пијат од минералната вода од чешмите, а во текот на летните месеци ја посетуваат бањата. Според стручните лица, по хемиски состав, Кумановската бања е речиси идентична со Врњачка и Буковичка бања во Србија. Голем број кумановци речиси се којдневно пијат од минералната вода од чешмите во Проевце. Граѓани со празни шишиња на велосипед, мотор или со автомобили може да се сретнат на патот кон познатата вруќа вода во секој час од денот. Така беше и предпладнево. Граѓаните кои што полнеа вода за пиење од двете чешми вела дека е лековита, особено минералната вода во бањата, а пак останатите 6 чешми се смета дека лекуваат инфекции на очите. Кај луѓето постои мислење дека бањи треба да прават и здрави луѓе, бидејќи водата релаксира, освежува и подмладува. Со Кумановска бања последниве години стопанисува приватна фирма која што добила концесија за експлоатација на термалните води и е отворена за посетителите во текот на летниот период. Бања работи за малку приватњак, некој као под концесија или реновирава го бању, убаво направива тој. Има народ преко лето, овие 2-3 години работи бања. Кој период работи бањата? Па сега од април почиња при крај на април тој негде или почеток на мај, кад се малце затопли. Пошто доваѓаат луѓе од подалеки места тој. По хотел, кој тој приватни смештај има и тако е. Иначе бања као бања, лековита вода е за луѓе, затоа и доваѓа од кој нети градови на Македонија доваѓа. Оно едно време пред пуно години, можда ви ни не знаете, сакава да го земе французи. Јаш Југославија кад ќе била. Амо наши, знаете како е, и зашто овој да го земе, зашто не да не го земе, и тако се пропадна бања, иначе беа пред пуно, можда 40 години направива Гујево и овамо, што е овај вода овдето и направива бању. И за доктори направива да се прегледа дали може, дали не може. Амо пошто беше затворен базен, и почнава плочке да падав и го уништива и пропадна готово. Одамна сам прави. Јаш кога бе во странство доаѓа, од тога сам доаѓал во Франција. За релаксација, така што не. Сега пијам, доаѓам со патерице од Толи Зордом из школа, знаете кај на крај на Куманово. Од тamo дојдам. 3 сата нам, 3 натам. Се подобра ми е, но она ми мирише на хлор, не можам пијам. Јас сам од село човек. Хлорисана вода, не може да пијам. Поради още, пошто мој лекар ми кажа за да го користам. И за пиење, и за ово, и за очи. За лековитоста на Кумановска бања интернистот доктор Бранко Јовановски уште во 70-тите години од минатиот век забележал дека по хемиски состав е речиси идентична со Врњачка и Буковичка бања во Србија, со бањата Виши во Франција, со изворите Вилдунген и Маријанске лазне од Република Чешка. Според некои анализи, оваа бања има дури и подобри својства од споменатите, односно ги нема нивните недостатоци. Кумановска бања велат има лековити својства за нервниот и за системот за варење. Многу често ја препорачуваат и лекарите. Кумановската полиција информира дека денеска кај нив нешто по 12 часот активист на Сдруженијето за заштита на животните Анима Мунди пријавил дека во населба Карпош во близина на касарната има мртви кучиња. Сдруженијето Анима Мунди и на својата Facebook страница информира за откриени вреќи со громорозни убиени кучиња. Приложувајќи вознемирувачки фотографии, Сдруженијето посочува дека е пронајдена и расфрлана медицинска опрема. Сдруженијето бара итна и темелна истрага, како и најстрога казна за сторителот. Од полицијата информираа дека извршиле увид на терен и се преземаат мерки за расчистување на случајот. Територијалната противпожарна единица Куманово во текот на изминатиот ден имала 6 интервенции.
Првата била на запалено возило комбе од 8 часот и 5 минути до 9 часот и 35 минути кај наплатна рампа Куманово, Скопје. Интервенцијата била со едно противпожарно возило и 4 пожарникари. Тие потоа два пати интервенирале во село Романовце, најпрвин од 12 часот и 8 минути до 13 часот и 15 минути на запалена сува трева, а подоцна од 14 часот и 30 минути до 15 часот и 5 минути гаснеле запалено ѓубре. Нешто по 15 часот до 16:55 минути пожарникарите действувале и на гаснење на запалена сува трева во Липково, како и во село Колицко, каде се интервенирало на шумски пожар, односно запалена нискостеблеста дабова шума. Шегобина разгледница е насловена традиционалната манифестација која ја организира Сдруженијето на пензионери по повод 1 април, денот на шегата и смејата. Пензионерите ги презентираа своите поетски творби кои содржат шегобина и содржина. Вечерта беше збогатена и со настап на пензионерите при културно-уметничкото друштво Ѓоко Симоновски. Во Занајчискиот дом синоќа се одржа поетско-музичка вечер насловена Шегобина разгледница, која ја организира Сдруженијето на пензионери, односно Комисијата за културно-уметнички самодејности, по повод 1 април, денот на шегата и смејата. Пензионерите ги презентираа своите поетски творби, кои содржат шегобина содржина. Творбите на тема Весели Кумановци, за што беше распишан конкурс, ги избра Комисијата за селекција при Сдруженијето на пензионери Куманово. Ние од комисијата, членовите што бевме, имавме констатација дека сите творби посветени за овој ден, ден на шегата, ден на Веселиот Кумановец, стигнати на време да ги прифатиме како целосно одговорени на темата која што е барана. Водителката рече дека Куманово од секогаш бил град на шегата, на смејата, па затоа и ние кумановци секаде сме примени како луѓе со позитивна енергија, луѓе кои создаваат атмосфера на расположение, а и вечито млади. Вечерта беше збогатена и со настап на пензионерите при културно-уметничкото друштво Ѓоко Симоновски. Пред присутните се обрати и новиот председател на Сдруженијето Благе Јагимовски, кој се заблагодари на поранешниот председател за досегашното успешно работење, при што вети дека и тој во иднина ќе се залага Сдруженијето на пензионери да го задржи постигнатото ниво. Да го одбележиме 1 април, денот на шегата и смејата, кој што се слави во целиот свет. Денешната манифестација Шегобина разгледница е организиран од предходниот председател и предходниот извршен одбор. Јас имав прилика само на кратко да учествувам во определен дел. Големо ми е задоволство и чест што денеска ви се обраќам и да се заблагодарам прво на Комисијата за културно-уметничките самодејности при Сдруженијето на пензионери Куманово, кој што ја организира оваа манифестација. Исто така се заблагодарувам на сите учесници кои што ќе учествуваат на оваа манифестација. Тука заврши сега феноменално со музика со ова хорот. Ќе учествуваат и фолклористи, музиканти, на сите им се заблагодарувам. Посебно се заблагодарувам на авторите на одредени песни, нивни и скечеви. Оваа манифестација се организира веќе 18 години.
Вчера во 18 часот и 45 минути на граничниот премин Табановце при пасошка контрола и контрола на возило БМВ со грчки национални ознаки, што го управувал 48 годишен државјанин на Република Албанија, полициски службеници се посомневале дека грчката возачка дозвола била фалсификувана. Лицето било приведено и предадено на полициски службеници од ЦВР Куманово за понатамошна постапка. Во завршна фаза е изработката на проектот за идејно решение за реконструкција на спортската сала. За ова намена е ангажирана компанија која го доби тендерот на јавна постапка распишан од општината. Откако ќе биде готово решението, ќе се представи на јавноста, а и ќе се направи предмет пресметка за тоа колку би чинел овој проект. Градоначалникот се надева на поддршка од владата. Проектот за идејното решение за реконструкција на спортската сала е во завршна фаза. Општината го очекува решението кое ќе биде представено на јавноста, пошто ќе биде направена предмет пресметка за тоа колку ќе чини реконструкцијата на спортската сала. Истакна градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски. Проектот го изработува компанијата Гинг, која го доби тендерот на јавна постапка распишана од општина Куманово. За овој проект вредноста изнесува 2,2 милиони денари. Тоа е обврска на општина Куманово да ги уплати овие средства. Во меѓувреме водиме постапка со Агенцијата за стопенисување на спортски објекти во Република Македонија, кои што најголем дел на објектите во 2006 и 2005 година ги има издадено на различни приватни концесионери, да ги раскине тие договори, бидејќи не се испочитувани од нивна страна, тука вклучувајќи и Соколана и други спортски терени и објекти, и да ги врати во стопанисување со одлука на владата на општината, како би можеле во иднина општината да се грижи и да стопанисува со нив и да им ги стави на располагање на оние кои што имаат потреба од нив, а тоа се спортистите и спортските клубови. Тој потсети дека при последната средба на Куманово со премиерот Зоран Заев и со министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски било разговарано за повеќе проекти, меѓу кои реконструкцијата на спортската сала. Тие ветиле дека владата ќе учествува финансиски во овој проект. Спортската сала во Куманово е изградена во 1980 година, а има капацитет од над 4000 места. Министерството за труд и социјална политика соопштува дека согласно со Законот за празниците на Република Македонија, 8 април понеделник, Меѓународниот ден на ромите е неработен ден за граѓаните припадници на ромската заедница во Република Северна Македонија. Истовремено Министерството за труд и социјална политика на граѓаните припадници на ромската заедница во Република Северна Македонија им го честита Меѓународниот ден на ромите. Во продолжение кратките вести од Македонија. Нашата посета представува историски чекор напред за Балканот и Европа. Ние сме тука да градиме мостови наместо да градиме ѕидови, рече грчкиот премиер Алексис Ципрас на пресконференција со премиерот Зоран Заев по потпишувањето на повеќе договори и меморандуми за соработка помеѓу двете влади. Грција ќе ја поддржи Северна Македонија во незините напори да продолжи со неопходните реформи и да стане дел од Европската унија. Верувам дека овие напори ќе вродат со плод. Ние ќе бидеме тука да ве поддржиме. Ќе го поддржиме вашето пристапување и целиот процес, рече Ципрас и додаде дека во владата на Република Северна Македонија бил пречекан со љубов и чувство на вистинско пријателство. Тој ја повика македонската страна да работат заедно во промена на наративот на национална омрза и поделби. Мојата посета е прва официјална посета на грчки премиер во вашата земја. Изгубивме многу време, мора да трчаме, да брзаме, изгубивме 3 децении, мораме да ги премостиме овие јазови. Најважното прашање на денешната средба беше економијата и тоа не може да биде поинаку. Мора да забрзаме, мора да ги премостиме јазовите од минатото. Има многу грчки предприемачи кои во моментов работат во Северна Македонија. Мојата делегација носи со себе предприемачи повеќе од 100 кои ќе имаат можност да разменат мислења и идеи со
цел да се постигне подобра соработка и подобри билатерални односи. На овој начин ќе ги заштитиме инвестициите и ќе избегнеме двојно даночење, што беше пречка во минатото, имајќи предвид дека немавме нормални односи изминативе 30 години, рече Ципрас. Грчкиот премиер додаде дека во иднина ќе мора да се формираат институциите кои ќе вршат надзор над спроведување на договорот. Додаде дека средбите на комисиите задолжени за ревизија на учебниците направиле голем чекор кон градење на довербата. Градиме стратегиска соработка на повеќе нивоа, но за таквите односи да продолжат мора да гарантираме дека ќе имаме здрави темели, дека ќе стоиме на здрави нозе. Тоа мора да вклучува взаемна почит, визија за мир и стабилност. За да имаме такви цврсти темели и тие да опстојат, мораме силно да работиме за точно да го спроведуваме договорот од Преспа. Овој краток временски период презедовме големи чекори напред, така треба да продолжиме и во иднина, рече Ципрас. Тој посочи дека до средината на мај група експерти од двете земји ќе се обидат да најдат решенија за употребата на името во трговските марки и брендовите од двете земји. Според извештајот за годишната кривична статистика на Советот на Европа за 2018 година, објавен денеска, Северна Македонија го следи европскиот тренд за намалување на вкупната стапка на затворени. Додека на ниво на цела Европа стапката се намали за 6,6% во периодот меѓу 2016 и 2018 година, Северна Македонија е меѓу земјите каде таа стапка најмногу паднала, 9,7%, јави дописникот на МИА од Страсбург. Но Северна Македонија е меѓу земјите со највисока смртност во затворите, 52,8 смртни случаи на 10.000 затвореници, веднаш по Република Молдавија пред Бугарија. Северна Македонија со 122,3 затвореници за 100 места се наоѓа меѓу 8 земји кои пријавиле сериозен севкупен проблем со пренатрупаност во нивните затворски администрации. По Северна Македонија следат Романија, Франција, Италија и останати. Нашата држава е меѓу земјите со најниски пропорции на притворени лица, веднаш за Чешка 8,2%, Северна Македонија 8,4%. Во целина во Европа притворениците биле 22,4% од вкупната затворска популација. Нашата држава е во земјите со најголема должина на затворската казна 20,4 месеци, додека просекот во Европа е 8,2 месеци. Сдруженијето за унапредување на квалитетот на животот на лицата со аутистичен спектар на нарушување Сина Светулка од Скопје оваа година ја поддржува кампањата на Аутизам Европа која гласи Нови динамики за аутизмот. Се проценува дека 7 милиони луѓе се во спектарот во Европската Унија. Повеќето од нив доживуваат дискриминација на различни полиња од животот. Со цел да одговориме на дневните предизвици со кои се соочуваат лицата со аутистичен спектар на нарушување, се приклучуваме кон Европската кампања за 2019 година заедно со 90 организации во 26 европски држави, велат од Сдруженијето. Оттаму порачуваат сите да се охрабрат и да го направат символот за аутизам, како поддршка за промоција на социјалната инклузија и прифаќањето на различноста. Целта е да се подигне свесноста за аутизмот, што ќе се направи преку едукативно дружење со родителите на децата со аутизам на тема однесувањето на децата со аутизам. Времето денеска во Куманово беше претежно сончево, а дуваше југоисточен ветер. Максималната температура се искачи до 20 степени, а минималната беше 5. За утре метеоролозите најавуваат променливо сончево време, а ќе дува северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 17 степени, а утринската ќе биде до 5. И тука е крајот и на вечерашниот дневник. Имајте убава и пријатна вечер и се гледаме повторно утре во исто време. Довидување.